Резолуцијата на Советот за безбедност на Обединетите нации 1325 и учеството на жената во градењето на мирот. Вака беше насловен форумот кој во организација на Институтот за развој на заедницата и Организацијата на жените од Свети Николе се одржа во општина Тетово. Која е всушност улогата на жената како промотор на оваа резолуција, а исто така да видиме колку е жената вклучена на локално ниво во имплементирање како во една улога на медијатор, може би да се каже, или пак во донесувач на одлуки. Посебно кога станува збор на жена инволвирана во мировните процеси, односно во безбедносната и мировна политика на нашата држава, а посебно на локално ниво. Нашата организација и ние кои што активно работиме, значи, на промоција на оваа резолуција, веќе една година работиме во мултиетнички општини, досега работевме во Струга, Кичево и Куманово. Свети Николе, значи, не е мултиетничка општина, меѓутоа, сепак жените се доволно запознаени од нашата општина за агендата на оваа резолуција и секако правиме напор активно да ги вклучиме во сите сфери на општествениот живот, посебно во мировната политика. Ова е почеток на овој проект, меѓутоа продолжение од минатата година од еден сличен проект кој што имавме анализа. Еве, на форумот јас ќе ги прикажам и резултатите од таа анализа, значи, кои што се водени во овие три општини кои што претходно ги напоменав. Така да резултатите ќе ги посочиме од кога ќе заврши и овој проект, како проект на активност. Јас се надевам дека после завршување на форумот, дека навистина релевантните фактори и клучни фактори во оваа проблематика, значи, треба да преземат поголема улога и да ги инволвираат жените во процесите на донесување на одлуки, посебно во мировните процеси, во конфликтните и постконфликтните процеси, каде што жената навистина досега, од анализата може да кажам, навистина малку е вклучена. Овој форум е во рамки на проектот Жената во промоција на меѓуетничкиот дијалог во локалната заедница.